Ти работиш до 4, идеш дома, ручаш, обично 6, 6 и пол имаме состаноци. И ако има 30, 40 луѓе на состанокот, секој да земе по еден збор по 3 минути, отишле 90 минути за една точка. Кај се сите точки на дискусија, разидување, дискусија, кај што мислам дека е неопходно да се чуе сечија мислење, колку и да е спор тој процес. И тоа е, навистина е вложување. Единствено што се враќа назад е тоа што ти као личност се чувствуваш, можеби, се чувствуваш дека правиш нешто корисно и дека некако ќе помогнеш на заедницата, ама си помагаш и на сам себе да растеш како човек. Зашто таму имаш можност да чуеш уште 30, 40 различни мислења од твоето, у нијанси, не мора секогаш да биде спротивното, ама ретко кога ќе се сложиш со сите, така што тоа е бенефитот. Растеш како човек и имаш можност да помогнеш нешто на заедницата. Ама и тоа е исцрпувачки процес. И долгорочно прашање е колку едноставно животот е непредвидлив, се случуваат животни текови кои што ќе оневозможат. Затоа е многу битно, мислам, за секоја иницијатива да не зависи од индивидуа, туку да зависи од принципи и идеи. Бидејќи, еве, утре и еден да се повлече, ќе влезе некој друг и ќе продолжи да тече идејата и мислата.